Токму така, добро утро, Робарт, отива во студиото. Добро утро и до сите наши гледачи кои редовно ја следат Здраво Македонија на канал 5 телевизија. Да, токму така, 100 години Аероклуб Скопје. Ние се буваме во живо од аеродромот Тинковец, а ќе слушнаме за подготовките и накратко за значењето на воздухопловството кај нас од господин Дејан Саздовски и Јана Стефанов. Добро утро за двајца. Добро утро за канал 5. Така, добро утро и до добро утро. Веднаш ќе ве прашам подготовките, како и какво е чувството 100 години Аероклуб Скопје. Ајде, Дејан, ќе почнеме, значи, Јана сакаше да каже. Аероклуб Скопје е формиран пред 100 години, 1923 година. Да. Од тогаш до денеска работи во континуитет и тоа е еден од најстарите клубови кој што функционира во континуитет на територија на Европа. Значи, оваа година прословуваме 100 години. Аероклубот функционирал во сите овие 100 години, освен во Втората светска војна. Битното е дека после Втората светска војна, на чело со еден лик Любомир Тевчев, се рестартирал аероклубот и попатно била формирана една фабрика која што се викала 20 мај за производство на едрилици, тогаш произведувале, репарирале и така натака. Овој настан, значи сега ќе ви ја кажам ретроспективата зашто го поврзувам, е бидејќи там таа фабрика 20 мај 1953 година и 54 година произвела еден автентично дизајниран, проектиран и произведен воздухоплов во Македонија. Се произвел во серија од 6 парчиња и таа потекнува, значи, фабриката од Аероклуб Скопје и тие 6 парчиња низ годините скоро сите биле уништени. Освен на едно парче, кој што се наоѓа во депото во музејот во Белград. Од 60-тите години е складирано во Белград и никогаш до сега не било извадено од тоа депо. Тоа е представува светиот грал на воздухопловството во Македонија. Тоа представува нешто што имаме пилоти кои што ќе бидат присутни на аеромитингот кои што го имаат летано, со големи напори на Аероклубот, Министерството за одбрана и владата успеавме тоа парче да го донесеме во Македонија. Тоа е едно парче. Тоа едно парче ќе биде произведено во ќе биде изложено во хангарот овој тука што е пред нас. Ќе можат сите гледачи да го видат. Ќе можат да се гордеат со Македонија и со тоа дека ние не сме направиле само топче, него сме направиле и нешто што лета постигнувало успеси, резултати, такмичења и така натака. Тоа е најбитната информација што се однесува до аеромитингот. Бидејќи на многу места на YouTube може да видите многу авиони како изведуваат акробации, војни, вакви и такви, сикакви какви што ќе дојдат. Вкупно ќе настапуваат 35 воздухоплови. Ќе има многу интересни војни воздухоплови како МиГ-29, Еврофајтер, војни хеликоптери, F-16 и така натака во низок прелет. На крај митингот ќе заврши со низок прелет и перформанс на Визер авион со патнички авион. Тоа е, значи, голем авион. И најбитното Саздо што го забори, името на едрилица да се вика и Линденка, ќе биде представено овдека и ќе може луѓето да се сликаат со нејзе, да видат и да се гордеат со нејзе. Друга информација која е многу битна е што секогаш кога организираме вакви аеромитинзи, независно од во која димензија, например, последниот 96-та имал 70.000 посетители, ние очекуваме многу голем број на посетители и затоа ги охрабруваме скопјани да ги користат автобусите што тргаат од 5 локации во Скопје кон нашиот аеродром, затоа што да не се направи метеж со коли и така натаму. Автобусите почнуваат во 8:30 часот Савајле, локациите се во Транспортен центар, Борис Трајковски, во Бутел кај Еделпром, во Ѓорче кај пазарот, вториот кружен тек и што заборавам? ЈСП. ЈСП, автокоманда кај ЈСП и од тие точки ќе тргаат автобусите кон нели кон аеродромот. Ги охрабрувам да ги користат овие затоа што
поради специјалниот режим на сообраќајен режим, колите ќе може да ги паркираат на километар, на два и ќе треба да идат пешки, автобусот ќе ги донесе скоро до аеродромот. За тие што сепак ќе одлучат да го користат автомобилот како превозно средство, обезбедивме околу аеродромот две површини кои се за паркирање, ќе има знаци кои ќе ги наведуваат, едното е стрелиште Стенковец, другото е овдека во продолжение на нашата писта, ќе има знаци што ќе ги наведуваат и од тука ќе може да пристапат кон аеродромот. Значи, битната информација е што двете паркинг места што ги имаме се отприлика за 7000 возила, но да оставиме простор, скопјани да бидеме културни и да оставиме простор за посетителите од другите градови во нашата држава, очекуваме посетители од Србија и од Косово, значи да има за нив. Така. Не се сеќам дали датум кажавме и во колку часа започнува настанот. Тоа е многу битно. Значи, да. Во сабота, 16 септември, вратите се отвараат во 9 часот, манифестацијата, односно, почнува во 11 часот, со мала говоранција и потоа почнуваат цивилните авиони до отприлика 3 часот и потоа воените авиони и на крај завршува со прелет низок, значи, патнички авион во низок лет, што мислам дека ќе биде грандиозно да видите толкава воздухоплов како прелетува покрај вас. И нормално, да не ги заборавиме моите омилени падобранци, ќе има скокови, ќе го развееме македонското знаме, најголемото македонско знаме до сега што е скокнато и мислам дека ќе биде убава гледка за сите посетители. Друго што е многу битно што бараме од посетителите е да си го, бидејќи трае, ова е повеќе од 6 часа настан, каде што има многу содржини и луѓето сакаат да ги видат и цивилните, и воените, и скоковите, и се, да си го рачунаат како пикник, значи да си земат кебенце, водичка и сите тие работи што им се потребни. Тука ќе има храна, ќе има вода, ќе има сокови, меѓутоа поради гужвата може и да се случи да чекаат малце повеќе ред. Друго што е многу битно е забраните, нормално без забрани не можеме. Забрането е оружје да се носи на сите вакви масовни собирања, оружјето е забрането и ние не го сакаме во клубот оружјето. Втора работа е миленичињата кои се плашат од звукот на авионите. Подобро е да останат дома. Исто така, користење на дронови е забрането, бидејќи може да засмета во програмата, и користење на оние детски ласери, кои исто така може да им засметаат на луѓето. Така да мислам дека ако дојдат луѓето во сабота на 16, дека ќе си поминат многу, многу убав ден. Ова убава програма која што ја представивте, верувам дека ќе биде така. Дејан, сакав тој што нешто да дадете? Да, имаме полно јавување, значи вака. Целиот настан е спонзориран од спонзори, не се наплаќа карта, автобусите исто се спонзорирани од спонзори, исто така нема се наплаќа карта. Автобусите се бесплатни, паркингот е бесплатен, браво. Све е бесплатно. Браво. Ако си донесете вода, толку, а ако не, тука тоа ќе се наплаќа, бидејќи сепак имаме ангажирани овој надворешни соработници за таа работа. Многу убаво сте го организирале целиот овој настан, достапен за сите граѓани, посебно со автобусите, за да можат од сите страни да дојдат. Верувам дека ќе има многу луѓе да се одбележи 100 години од Аероклубот Скопје. Тоа е навистина една убава бројка. Во наредна прилика ја ќе позборувам и за падобранството, за пилотите, бидејќи сега веќе немаме време, кои се секции ги има во Аероклубот Скопје, на кој начин функционираат, па и да летнеме со некои падови авиончиња. Секогаш повелете кога сакате, нели, може да се лета, да се скока. Јас дадов понуда на сите медиумски работници, независно дали се новинари, камермани или работат во режија, дека ако се извадат своја лекарска од воздухопловна медицина, скокот ќе биде бесплатен. Благодарам. Јас прва ќе извадам. Благодарам, Дејан, и на вас за одвоеното време и да си поминеме убаво во сабота. Ќе си поминеме сигурно. Јас сигурно ќе си поминам. Така е. И граѓаните убаво, да. Што различно. Така, благодарам многу. Како што слушнавте, драги гледачи, 16-ти, односно сабота, овој викенд, дојдете на аеродромот Стенковец да прославиме 100 години од Аероклубот Скопје.